Hello and welcome. It's time for the Macedonian radio program Oro Makedonsko with the best news and music from Macedonia. With your host Boško Rajčovski-Palisterski. Драги слушатели, добродојдовте на македонската радиопрограма Оро Македонско, која можете да ја слушате 24/7, ќе одите на YouTube или Facebook, ќе напишите Оро Македонско Чикаго. За сите ваши сугестии, критики и коментари, јавете се кај нашиот уредник Бошко Рајчовски-Пелистерски на телефонскиот број 810-335-5552 или на имејл braјчовски@gmail.com. Кажете им на вашите најблиски и ајде сите да се фатиме на Орото Македонско. Од името на нашиот редакцијски колегиум ви посакуваме пријатно расположение со македонскиот мелост, како и одбран интервјуа од политички, црковен и културен настан. Но најпрво следуваат најнови вести од изминатите 7 дена со нашата колешка Фиданка Танаскова. Слушајте не. Во овој радиоинформативен блок од Република Македонија, еве да почнеме со поздрав за празникот Свети Валентајн, за денот на влюбените. Тоа е убав подсетник и за малку одмор од секојдневниот ритам пон со обврски, а со насочување на вниманието, на емоциите, на чувствата, со тие кои ни се најдраги. Многумина веќе се со подготвени изненадувања, ке се подаруваат или разменуваат дарови, а и ке се седнува на заедничка трпеза. По повод денот на влюбените кај нас има и низа манифестации и концерти. Но на Свети Валентајн е и еден од постарите православни празници Свети Трифун, кога се закројуваат лозјата, кога лозарите се молат за добар род, за родна година. Продолжаме со вестите. Република Македонија и Соединетите Американски држави усогласија рамка за договор за взаемна и фер трговија, со што се зајакнува билатералната економска соработка и се отвора поголем пристап до американскиот пазар за македонските компании, вклучувајќи и договор за царините, дигиталната трговија, заштитата на животната средина и друго. Америка ќе ги задржала царините од 15% за македонските производи, ама за некои што се од стратешко значење немало да има царини и ќе се работело и натаму на тоа прашање. Според премиерот Христијан Мицкоски, изјавата на Белата куќа околу овој договор и овие теми представувала јасен сигнал за продлабочувањето на стратешкото партнерство меѓу двете земји и потврда за засилена поддршка што Македонија ја ужива од Соединетите Американски држави. Според премиерот се подготвува сеопфатен договор и отворање можности за извоз, инвестиции и наш економски раст. На 62-та безбедносна конференција која се одржува во Минхен, Германија, учествува македонска делегација предводена од председателот на владата Христијан Мицкоски. Се очекува премиерот да ја реафирмира позицијата на Република Македонија за неопходноста од појасен и фер пат кон полноправно членство во Европската Унија, а не постојано нашава земја да се соочува со сопки и бариери. Минхенската конференција е соучество на над 1000 делегати, вклучително и 60 на шефови на држави и влади. Во посета на Париз беше македонска делегација на средби со генералниот директор на УНЕСКО и со други надлежни функционери, при тоа осврнувајќи се на мерките што владата и другите институции кај нас ги преземаат заради зачувувањето на статусот на природно и културно наследство на Охридскиот регион. Во Дубај, представници на Деловниот совет на Македонија со земјите од Блискиот Исток има бизнис средба со представници од Обединетите Арапски Емирати, Кувејт, Бахреин и Оман. И тоа теми биле туризмот, зголемувањето на извозот на македонски земјоделски производи, потоа инвестициите, како и идејата за формирање современ технолошки парк во Македонија. Сојузот на синдикатите продолжува со протестите овде. Бараат најниската плата кај нас да биде 600 евра, а сите други плати да се зголемеле за 100 евра. По блокирањето на парламентот и стопанската комора, велат и следна ќе биде владата. Доколку не се најдало решение, тогаш од синдикатот велат дека ќе организирале голем работнички протест и генерален штрајк. Меѓутоа има веќе договор деновиве меѓу два синдикати и владата, па 11.000 вработени од администрацијата
од судовите и обвинителствата ќе добијат покачување на платите од околу 40% во наредните 2 години, зашто ќе биле потребни над 10 милиони евра. Досега не се случило да имало ваков план за зголемување на платите во администрацијата, судовите и обвинителството. Следи блок од информации на повеќе теми. И по 30 години од атентатот врз тогашниот председател на Македонија Киро Глигоров, многу прашања остана неодговорени, многу работи тајновити за тој политичко мотивиран терористички чин. Беше речено на научната и стручна конференција што организираше Филозофскиот факултет на Скопскиот универзитет. Од конференцијата се порача да се организира меѓународен собир за атентатот врз председателот Глигоров и за авионската трагична несреќа на председателот Борис Трајковски. Надлежните ќе вршат вонредна проверка на објектите на сите компании што имаат добиено лиценци да произведуваат медицински канабис. И не би било изненадување ако запленетиот канабис стаса и до 100 тони. Досека се запленети околу 40. Има прашања каков бил квалитетот за да се произведе масло од канабис кое ќе се продава на пазарот, а не ги исполнува нормите. Зато би требало обвинителството да истражи како и кому се издавале лиценци на фирми за производство на марихуана и зошто наместо за медицински цели, тони завршувале на црниот пазар. Земетрес со јачина од над 4,5 степени го стресе Скопје, додека со јачина од околу 4,8 степени е почувствуван во северозападните региони, значи во Тетово и Гостивар. Епицентарот бил од Косово на 45 километри северозападно од Скопје. Кај нас нема ниту повредени, ниту материјални штети. Познатиот македонски пејач Даниел Кајмаковски бил киднапиран во Белград во близина на халата каде што претходно пеел. Киднаперите со закани со пиштол и нож го принудиле да влезе во автомобил и барале неговата фамилија да плати 20.000 евра откуп. Возејќи низ Белград, киднаперите наишле на полициска патрула, што се обидала да ги запре, ама тие избегале и гонети удриле во заштитна ограда. Побегнале од возилото, а Даниел го спасила полицијата од смачканото возило. Што се однесува до оваа популарна радиопрограма Оро Македонско, таа повеќе од половина век се емитува на северноамериканскиот континент, а се слуша и надалеку во светот, афирмирајќи ги македонското име, македонскиот јазик, минато и сегашност, музика и вистина. Оваа голема мисија на Оро Македонско продолжува благодарение на поддршката, на разбирањето и добрата воља од Алеки Димитар. Тие се собственици на двете познати компании од Чикаго, Track Partner Incorporation и Infinity Track Sales. Станува збор за успешни компании во бизнисот со камиони. Па вие секогаш кога сакате да купите камион нов или постар, побарајте ги успешните бизнисмени Алеки Димитар. Уште неколку информации. Еден од најреномираните фестивали Охридско лето е добитник на угледната меѓународна награда наречена Да за уметноста. Наградата е потврда дека Охридско лето нуди високи уметнички достигнувања и квалитет, има силна меѓународна афирмација и го зацврстува своето место и значење на светската културна мапа. Македонските вина, кои се повеќе се барани, има одлична промоција на винскиот саем 2026 во Париз. Гостите од амбасади, представници на француската винска индустрија, бизнисмени, како и од културниот и јавниот живот во метрополата на Франција, ужива во нашите вина, кои имаат долга традиција на производство и се почесто освојуваат признанија на европските и светските манифестации. Тие се бренд, препознатлив на меѓународната винска сцена. Француските експерти овој пат уште еднаш ги потврдија природноста и уникатниот вкус на македонските вина. А нашата мома Моника Црнокрак е избрана за 5-та придружничка на изборот на Мис на Европа, што се одржа во Либан. Во финалето Моника носеше и убаво стилизирана македонска носија. Ова е втора нејзина титула. Во 2023-та ја представуваше нашава земја на Мис Европа и тогаш ја освои титулата Мис на фотогеничност. Една вест од спортот. Македонската фудбалска репрезентација во новата есенска сезона од надпреварите во Европската лига на нации
Во групата Б за противници ги доби Швајцарија, Шкотска и Словенија. Прво дома ќе играат македонските репрезентативци против Швајцарија, а на крајот ќе одат на гости во Словенија. Тоа беше изборот на информациите за увајавување одовде од наша Македонија. Драги слушатели и пријатели, драги брајке и сестри, ценети наши македонци, почитуван колега уредниче, водител и патриот, писател и активист, Бошко Рајчовски Пелистерски, на сите вам ви посакувам да имате добро здравје, добра мисла, убаво расположение, каде и да сте, со кого и да сте. Život je brz i dinamičan. Automobili danas nisu luksuz, ali su potrebni za ovaj brzi život. Ako vam treba i dobar i povoljan auto i za vaš stari auto da dobijete najbolju ponudu, to sve možete naći kod nas, Willowbrook Kia. Mi se nalazimo na 7301 South Kingery Highway u Willowbrook i naš telefon je 630-896-5000 i pitajte za mene Deni ili Trajče. Once again, naš telefon je 630-986-5000. Ако сакате да одите во бизнис, за вашиот труд да ви се исплати, купете камион нов или половен. Многу нашинци се во овој бизнис и за кратко време ќе се богатите и вие. Ние ви ги препорачуваме двете компании од каде можете да купите камион нов или половен. Јавете се до двете компании. Truck Partners and Incorporation и Infinity Truck Sales во Чикаго. Телефон 312-593-6703. Прашате за Алек или Димитар или навратете на адреса 96 Базел Стрит, Джолиет, Илинойс. Запознајте се со Алек или Димитар. Одберете каков камион сакате. Тие ќе ви помогнат преку нивната компанија да земете кредит. Телефон 312-593-6703. На еден дел од денешната програма спонзор е Ѓорѓија Ѓорче Атанасовски, председател на Македонската алијанса, идниот Кинг Ѓорџ. Вие слушате македонската радио програма Оро Македонско. 7 дена, 24 часа. Ходите на Facebook или на YouTube и си напишете Оро Македонско. Секоја недела со нова програма. За сите информации телефонирајте кај уредникот Бошко Рајчовски Пелистерски
boškoraјчевски@gmail.com. Ние персоналот на Оро Македонско ви посакуваме пријатно расположение со Орото Македонско. Не може да заврши во 2, во 3 години, треба сите да се идентификуваат со својот придонес во загадувањето и да пробаат и сами да рипнат во приказната, да кажат добро, јас можам сам да го заменам системот за грејење во домаќинството или можам сам да придонесам на некој друг начин да се намали загадувањето. Борбата во сите градови кои што влегле со аерозагадувањето трае со децении. Некои градови се во оваа борба како Лондон 50 на години, некои градови како Пекинг 15-20 години и се гледаат реални подобрувања на квалитетот на воздухот. Сигурен сум дека борбата ќе трае и кај нас, но барем да стигнеме да намалиме емисијата на пола, па уште на пола и да се стремиме да им дадеме на нашите деца место каде што ќе можат здрави да растат во нашето Скопје. Оваа борба не е кратка, оваа борба не може да заврши во 2, во 3 години, треба сите да се идентификуваат со својот придонес во загадувањето. Рокас, чија земја го прекршува Преспанскиот договор и не ги почитува Копенхашките критериуми, истите оние кои амбасадорот од нас очекува да ги исполниме и порача. Да вратата на ЕУ е широко отворена. Сметам дека во овој момент е неопходно земјата да се обедини. А неговиот центарфор, фондашот Трошановски, чија невладина прима пари од британската амбасада, Европската комисија, забранитата USAID, германската Аденауер и други, ни рече 71% оваа година го поддржуваат членството на Македонија во ЕУ, односно би гласале доколку утре се одржи референдум. Каква идилична приказа. Вратите на ЕУ се широко отворени, а ние сакаме во неизрак. Само со лаги, замајување и фрлање песок во нашите очи може да ни се продава лошата ЕУ перспектива. Го подсетуваме фондашот господин Трошановски дека ние македонците сакаме да бидеме дел од ЕУ, рамноправни со сите европски народи и влезени во ЕУ со името Република Македонија. Тоа е аманетот оставен нам македонците на референдумот од 30 септември 2018 година, чија што одлука се уште важи и тоа е нашата светла и безалтернативна иднина Република Македонија. Едно сообщение, драги слушатели, до вас од Илиноис, Индиана, Милвоки. Ве покануваме да ја слушате во живо македонската радиопрограма Оро Македонско секоја недела од 3 часот по пладне чикашко време на Бирач Broadcasting 1080. На истата радиостаница Voice of Macedonia од 1 до 2, а Оро Македонско од 3 до 4. Ви благодараме. Sloboda,
Денес, драги слушатели, ќе ви донесеме една љубовна приказка за велишанката Сребрез Донка. Да слушнеме. Дечко, ама клучното е, не бил од богато семејство. И тука почнува заплетот, бидејќи врската наидува на силно противење. Од таткото на Донка, Пецко, кој изгледа имал сосема други планови за керка си. Па, ајде да видиме како се одвива оваа драма. Значи, оваа љубов меѓу Донка и Миле, па не останала тајна долго време. Во текстот пишува дека брзо дознала велешката чаршија. Станало јавна тајна, нели? Се зборувало. Се зборувало, сигурно и се озговорувало помалку. Веројатно. И нормално веста стигнала и до таткото, Пецко. А неговата реакција, па директна, категорично одбивање. Нарацијата е јасна. Пецко не сакал да има зет чевлар. Тоа му било почест. Е токму тој детаљ, зет чевлар. Тоа ја отсликува таа крута хиерархија во општеството тогаш. Занаетот, имотот, тоа било пресудно. Апсолутно. Кондураджија, колку и да бил добар, едноставно не бил доволно, како да кажам, престижен за керката на Пецко. А Пецко го опишуваат како строг, па и избувлив човек. Неговиот углед бил во прашање. Да, статусот пред се. Тој не го гледал Миле како човек, туку гледал професија и статус. Или недостаток на статус. И Пецко не губел време, не чекал. Според текстот, тој веќе имал пикирано зет по негови мерила. Се спомнуваат и детали богат човек од Башино село. Од соседното село. Со имот, со лозја, земја, тоа се викало добра партија. Економската сигурност пред се. Чувствата, па, во втор план. Или начинот на кој се одвива свршувачката е баш индикативен. За обичаите и за таа апсолутна моќ на таткото. Текстот вели: без знаење на Донка се било завршено, дури и прстен се дал. Замисли ја ситуацијата. Цела иднина ја договараат зад грб. Свршувачката е веќе готова работа, а таа дознава последна. Не е ни чудо што веста, како што пишува, како гром ја погодила убавицата. Можам само да замислам каков шок било тоа. Да сватиш дека животот ти е среден без воопшто да те прашаат. Ова е класичен пример за патриархатот во најсилна форма. Таткото имал, па речи си, неограничена моќ за бракот на децата, посебно на керките. Желбите, чувствата биле споредни, ако воопшто и ги зеле предвид. Зборот на таткото бил закон. Точно. Неговиот авторитет неприкосновен. Тоа не било само негова одлука, туку одраз на целиот систем на вредности тогаш. Ама изгледа Донка не била тип што лесно се помирува, иако пишува дека не сакала директно да се спротивстави на строгиот и избувлив татко. Сепак, љубовта кон Миле била посилна од стравот. Самиот текст ја опишува како енергична и смела. Тие карактеристики сега ќе испливаат. Да, таа одбива да се покори. Одбива да го прифати договорот, тој даден збор. И покрај сит притисок и стравот од последиците. Особено стравот од срамот што ќе пукне. Срамот. Треба да се разбере колку тежел срамот во мала заедница како Велес тогаш. Тоа било социјална смрт, речи си. Нешто што по секоја цена се избегнувало. Срамот бил значи моќна алатка за контрола. И како одговор на тој нејзин тивок бунт доаѓа казната. Очекувано за тоа време и забраниле да излегува домашен притвор, практично. Да ја изолираат. Токму тоа, целта била јасна, да ја спречат да се гледа со Миле и на крај да ја присилат да ја прифати одлуката на таткои. И така стигнуваме до клучниот ден, денот на договорената свршувачка. Атмосферата сигурно била крајно напната. Младоженецот од Башино село стигнува со придружба, со другари, носи подароци, како што е редот. Да. А приказната ни дава еден баш живописен детал. Донеле свежо уловена вардарска риба. Ова не е само храна, тоа е дел од ритуалот. Гест што ја доловува локалната боја, обичаите, дури и географијата. Додека горе, на чардакот, тоа е онаа тераса на катот, нели, се собрале другарките на Донка.
Веројатно да и помагаат или само да бидат сведоци. А таа е долу, во кујната, и ја пржи токму таа риба, донесена од младоженецот што не го сака. Сликата е навистина мокна. Однадвор ја врши должноста, ама внатре, како што пишува, тагувала, но не се помирувала со судбината. Точно. Овој момент ја покажува таа незина длабока внатрешна горба. Однадвор може би изгледа дека се покорува, ама внатре тлее отпорот, расте одлучноста. Таа се уште баре излез, значи не се предала. Тоа готвење на рибата е скоро чин на пркос. И тогаш доаѓа пресвртот, како на филм. Во еден момент, додека ја спрема рибата, Донка вика една другарка и дава итна тајна задача. Оди кај Миле и кажи му веднаш да дојде тука. Ау, храбро. Замисли ја храброста. Во тој момент, под надзор на сите... Навистина е како сценарио. И реакцијата на Миле е исто толку брза и одлучна. Запишаното вели, Миле побрзал со другарите. Значи не оди сам, свесен е за ризикот. Треба поддршка. Секако. Акцијата е брза и дрска. Другарите му помагаат да го прескокне високиот зид околу куќата. Ова не е само бегство, ова е и упат. Успева да се префрли и влегува директно во собата кај Донка. И следува опис на нивниот поглед. Двајцата млади се погледнале и било јасно дека тие се наменети еден за друг. Во тој поглед е се. Љубовта, решеноста, разбирање без зборови. Точно. И потоа, конечниот чин. На бунт, на заедничка одлука, храбро и смело за тоа време, како што нагласува и изворот, тие ја претвораат љубовта во акција. Нема веќе чекање. Крај. На брзина, исчезнуваат преку прозор и го заодуваат на тамошниот заеднички живот. Класично бегство. Киднапирање на невестата од сопствената свршувачка. Леле. Може само да предпоставиме каков земјотрес било тоа во Велес тогаш. Земјотрес е благ збор. Изворот вели, пукнал голем срам. Бегството, особено на денот на свршувачката, било огромен удар врз честа на семејството. Најмногу врз авторитетот на Пецко. А неговата реакција? Па, очекувано сурова. Не сакал да им прости. Бил апсолутно неумолив. Во тој момент повредената гордост и срамот изгледа биле посилни од родителската љубов. Дури ни раѓањето на синот Јованче во 1903-та. Ни тоа не го омекнало? Не. Текстот е јасен. Стариот Пецо не сака да слушне за внукот и ќерката. Тоа што одбива да го признае и внучето покажува колку длабока била раната и колку тврдоглавоста може да надвладне дури и над крвните врски. Честа била над се. Сепак, Донка и Миле не се откажале, не дигнале раце од обидот да ги средат односите. Следната година прават клучен чекор и бираат многу внимателно ден според традицијата Прочка, денот за простување. Прочка. Ова не е случајно, туку потек со длабоко културно значење, нели? Момент кога целата заедница учествува во тој ритуал на помирување. Токму така. Прочка има огромна символична тежина во нашата традиција. Тоа е денот кога се очекува луѓето да ги надминат конфликтите, кога помладите бараат прошка од постарите, кога семејствата се обединуваат. Да. Обидот на Донка и Миле баш на овој ден е свесен чин. Се подпираат на мокта на обичајот, на традицијата, за да го стопат тоа ледено срце на Пецко. Се обидуваат да го искористат културниот механизам, за да ја поправат штетата од нивниот бунт. И сцената што следува е навистина, драматична, полна со символика, со тензија. Донка, Миле и малиот Јованче одат кај Пецко. Го носат и детето со себе, можеби како последна надеж. Аха. Првиот обид за помирување по обичај е со ракија. Му подаваат чоканче ракија. Реакцијата на Пецко го зема и го треснува од подот. Леле. Пораката е брутално јасна. Прошка нема. Скршеното чоканче. Мокен символ. За скршените односи, за одбивањето. Ама тие не се откажуваат по првиот пат. Пишува дека излегле, па по некое време се вратиле. Собирале храброст, можеби. Можеби. Или се надевале дека гневот малку стивнал.
Второ бит, ак со чоканче ракија. Истата сцена се повторува, Пецко и второто чоканче го крши. Одбивањето е цврсто како камен. Гневот не попушта. Тука веќе се гледа неверојатно упорност. И на двете страни. Пецко во тврдоглавоста, а Донка и Миле во таа нивна желба за помирување. Се прашува човек што може да го скрши овој зид. Трето обид. Овој пат може би мислат дека големината е важна, па му нудат бардаче поголем земјен сад, нели? Да, поголем сад. За жал, иста судбина. И бардачето завршува скршено на подот. Сега веќе ситуацијата изгледа безнадежно. Пецко изгледа решен да не попушти, по никоја цена. 3 одбивања, 3 скршени садови. Тензијата може да била неподнослива. Што да се прави кога традиционалните символи на помирување се буквално скршени? И токму тогаш, кога се изгледа изгубено, доаѓа гениалниот потек. На Миле. Тој од појасот вади нешто сосема поинакво. Бакарно ѓумче. Мал метален сад. Традиционален, ама клучно од бакар. Не се крши лесно како глина. Аха. Истовремено со ѓумчето, прави уште еден клучен гест. Го зема малиот Јованче и го става директно во скутот на дедо му Пецко. Тоа е. Каков потек, маестрално, комбинација на нескршлив предмет и живата врска внукот. Символиката е неверојатно мокна, повеќе слојна. Да. Бакарното ѓумче ја представа трајноста, нешто што не можеш да го уништиш со бес. А внукот во скутот е жив доказ за продолжувањето на семејството, крвната врска што не може да се негира. Тоа е директен апел до најдлабоките чувства, над гордоста. И конечно, Пецко попушта. Со внукот во скут, соочен со тоа нескршливо ѓумче и веројатно со невиноста на детето, неговиот отпор се топи. Конечно е скршен, безпомошен пред силата на овие символи. Изворот ги пренесува неговите зборови, кои одекнуваат. Не се крши ѓумче, а уште помалку внук. Тоа е моментот на капитулација, на прифаќање. Конечно им простува. Прекрасен крај, катарзичен, на една долга мачна борба. Ова е триумф не само на љубовта меѓу Донка и Миле, туку и на самата идеја за семејство, на моќта на традицијата на простување. И можеби најважно, на новата генерација, која има моќ да ги лекува старите рани и да ги обедини разделените. Навистина, каква приказна. За една извонредна жена. Не за џабе сербес. Донка. Смела, истрајна, водена од љубовта. Нејзината голема љубов, заедно со упорноста и мудроста на Миле, успеале да ги надминат тие легидни норми и тврдоглавата татковска волја. Во Велес на почетокот на 20 век. Да. Поминавме низ цела сага. Забранета љубов, противење, храбар бунт, бегство, години на отуѓеност и конечно едно длбоко символично и моќно помирување. Она што е клучно да се извлече од ова е повеќе слојноста, нели? Да, ја слави личната храброст, бунтот на Донка и Миле против правилата, ама истовремено ги нагласува и тие вкоренети културни механизми, семејните врски, авторитетот, ама и ритуалите како прочка, кои служат за одржување на кохезијата. Интересно е како дури и бунтовниците бараат начин да се вратат во заедницата. Токмо тоа, преку постоечките традиции. Крајот, со гестот, со некрушливото ѓумче и внукот, е совршена метафора. Некои врски крвните, семејните, врските со иднината, се посилни од гордоста и наетот пред расудите. Трајни се, како бакарот. Оваа приказна за Сербес Донка е запишана, сочувана, станала дел од наследството на Велес. Но не тера да се запрашаме. Колку слични приказни за отпор, за љубов што прескокнала огради, социјални, економски, семејни, останале нераскажани, скриени во семејните албуми, во сеќавањата низ целава земја. Сигурно ги има многу. Што ни кажуваат ваквите локални легенди, како оваа, за менталитетот, вредностите, предизвиците и за титаните во обичните луѓе од минатото? Можеби секој од нас во своето семејно стебло има по некоја своја Сербес Донка или упорен Миле,
чија приказна чека да биде откриена. Тоа беше љубовната песна за Донка и Миле. Ево и песна Сребрес Донка. Посвърши,
На прагот се големите великденски пости. На вас кои ќе одлучите да постите, ви посакуваме добро здравје и напом може да ви биди. Ви припремивме прилог за полесно да ги помините постите. Не е слабост, туку напротив, простувањето е храброст, сега ќе кажам машкост, иако се однесува и во контекст и женскост. Да простиш не значи дека треба и да продолжиш да комуницираш, но простуваш за во своето срце да правиш место за да не мразиш и да не се исполнуваш со гнев. Во Светото писмо има место каде што се вели, треба да простуваме 7 пати по 70 и уште по толку. И ние секогаш велиме, ако Господ нам ни простува, зашто ние да не им простуваме на другите? Ама има една друга реченица, сега малку звучи така погрубо, него фрле бисерот пред свињите. Сакам да кажам дека со текот на животот, давајќи една-две шанси, ќе видиме дали ќе ја дадеме и третата шанса во незината целост, или пак ќе кажеме, оди и не греши простува. Денес започнува најдолгиот пост во годината, кој трае од денот прочка па се до великденските празници. Но што поточно означува овој пост? Како верниците правилно да постат? Што не смеат и што смеат да прават? Слушаме повеќе и разговараме за тоа со отец Стоил Димитриев. Добар ден. Добар ден. Точно така, за радост наша, секој ден има се повеќе млади луѓе кои што веќе постат, започнале да постат или пак сакат да постат. Сега сме на почетокот великденскиот пост, кој што е еден од најдолгите постови, најтешките, најстрогите, но пак од друга страна можем да кажем и најубавите постови за душата, затоа што како што сите знаат, нели има 4 поста востановени во православната црква, тоа се великденските, петровденските пости, богородичните и божикните пости. Секој пост се пости на различен начин. Секој пост има правило, односно типик како се пости. Како што кажав, великденскиот е најдолг, најстрог. Што значи тоа? Се пости по правило, по типик од понеделник до петок, се пости без масло, без зејтин. Сабота и недела се јаде зејтин, а риба се јаде само 2 пати. Во текот на постот тоа е на Благовец и на Цветници. Но како што секое правило има исклучок, така и правилото со постот има исклучок. А што значи тоа? Дека секој пред да почне да пости, треба да се консултира со некој свештеник или односно сите треба да имат духовни отци кои што треба да им благословат, да им кажат како да постат. Не со да земат благослов. Кога ќе слушаме благослов, звучи некако официјално, некако страшно. Тоа е еден договор на оној кој што сака да пости со свештеникот. Затоа што, како што кажав, овој пост е строг и не може секој да пости по тоа правило. Затоа што имаме ние бремени жени, болни луѓе, имаме луѓе кои што работат тешка физичка работа и сите не можат исто да постат. И не може некој што почнува прв пат да пости исто со некој кој што е неколку години во црковен, кој што се исповеда, кој што се причестува. Постот не е нешто ново, тоа е востановен уште со создавањето на светот. Уште создавањето на нашите прародители Адам и Ева е востановен постот. Бог им вика да јадат од секое дрво, само дрвото, познавање доброто и злото да не јадат. Тоа е едно послушание, тоа е пост, но за жал тие го прекршуват постот. Има примери во Стариот Завет, Мојсей пред да ги добие 10 Божји заповеди и тој постел. Христос пред да излезе на проповед, пости 40 дена и 40 ноќи. Излегува на проповед, кој што доаѓа и тука на земјата за нас, кој што пострадува за нас, бива распнат, воскреснува и во чест на тоа воскресение се востановени тие постови кои што на секоја литургија, на секоја причест да можеме ние да се соединуваме со Христос, да се спомнуваме во Негова чест и да стануваме едно со Него. Но за да се причестиме, сите ние треба, како што кажав, да имаме духовни отци, да имаме отци кои што ќе не водат духовно и сите ние ќе постиме според нашите сили.
Значи, свештеникот или духовниот отец е тој кој што ќе процени како да пости, дали да пости без зејтин, дали да пости со зејтин, дали пак некој ќе има некој друго облажување со храна. И ќе потенцирам тука, нели, кога зборуваме за пост, право сите мислиме на таа телесната храна. Но не е толку битна храната, колку што е битно и ние духовно да се смириме, духовно да се хранеме, духовно да растеме, како што постиме со храна, да постиме и духовно, да се молиме, сите ние да имаме духовно правило, како да се молиме, затоа што сега ќе направиме една паралела. Кога телесно нели ќе се разболиме, ќе не заболе глава, рака, нога, одиме на лекар, качаме температура, ќе одиме кај лекарот и ќе не преслуша, ќе ни даде терапија и после една недела одиме на контрола. Исто така и со ние сме како едни духовни лекари кои што имаме духовни проблеми, духовни болести, сите имаме нешто кој што не мачи, сите имаме некои проблеми и лекот е тука во црквата. Треба да отидеме на исповед кај свештеник и како што телесниот лекар ќе ни слуша, исповедта не е нешто, не се пак кога спомнуваме исповед, пак звучи нешто страшно. Тоа е еден разговор со свештеникот, кој што си отвараме ние душата, се исповедаме, тоа е света тајна која што е востановена во светата црква, и така телесно и духовно да постиме, да се исповедаме и да можеме да се причестиме. Спонсор на денешното интервју е Вилбрук Kia Ford Motor Company, телефон 630-986-5000.
Лендени и мендени за сите пригодни свечености за секој ден. Со задоволство си порачуваме пица од Little Caesar. Пицата е вкусна и што е најважно, за многу поволна цена добивате 2 големи пици. Ке ми биде драго и мене и на моите ако вечерва со целото ваше семејство ни дојдете на гости. Нема ништо специјално да подготвувам. Ке нарачам големи пици од Little Caesar и ве чекаме на гости. Благодарам, доаѓаме на пријатниот парти кај вас со пиците од Little Caesar. Во најтешки и најжалосни моменти обратете се до двете погребални куќи кои одлично ги познаваат нашите православни обичаи. Мензук Funeral Home на Ryan Road и 18-та мајла во Стерлинг Хајтс. Телефонскиот број 586-997-3838. А на западниот дел во Warren Funeral Home на Ford Road и Telegraph во Dearborn Heights. Телефонскиот број 313-278-5100. За срцето, умот и слободата. Затоа не губете време. Слободно јавете ми се за брзо букирање и организирање на секаков вид на патување со причина или без причина. Wedding party, cruise, graduation, концерт, романтик, сакате и автомобил рент? Да, тука сум јас. Јас, Анета Коруновски, ќе ви помогнам во се, а ваше е да уживате во вашиот живот. Ако сте со вашето семејство, ќе имате изненадувачки дискаунт. Празници се ближат. Побрзај. Контакт 630-432-9371. 630-432-9371. А јас, Travel Agent Анета, ќе ви одговорам на повикот. Од мојата колешка Анета следува и оваа соопштение. Ако сакате помош и насоки за брзо и сигурно стекнување на америчко државјанство Citizen, ви нуди приватни часови лично или на онлайн по договор. Контакт Анета Коруновска 630-432-9371 или на anetakorunovska@yahoo.com. Почитувани слушатели, вие сте на фреквенцијата на македонското радио Оро Македонско. Секоја недела напладне со нова програма 24/7. Можете да не најдете и на Facebook како Оро Македонско. За сите ваши информации, сугестии, критики и коментари, јавете се кај уредникот Бошко Рајчовски Пелистерски на телефон 810 335 5552. Јас сум Стојановски Благојче Туше, а вие слушате македонска радиопрограма Оро Македонско. Ветерот носи убаво време. Вилне јачи во нас. Ветерот носи убаво време. Убавото е убаво и поминува. Останува тагата. Понекогаш она не одзема полека. Легнува на нашите очи и густо напластена погледот ни го смрачува.
тогаш нешто страшно, теговно и болно. Нешто големо и наше, непоимливо за другите не измачува. Но некогаш тагата не докоснува како трепетлика, како измаглина на џуберлива река, крај која стоиме загледани безцелно и немо. Тогаш сите предмети прилегат на сказна, па велиме: невозможно колку е се убаво. Ветрот вилне и јачи. Ветрот носи убаво време. Мое, те имам тебе планино, моја родино, за да те изодам пеш и да ги прегрнам твоите снежни врвови во мои пазови побелени. Те имам тебе реко, некогаш бистра, а некогаш матна, длабока, во пролетни брзаци искапена, та да ги читаш моите мечти и катаден да ги опеваш со звуците на брановите. Ве имам птици мои кога со песна го прекривате небото во јата и со вашиот пој ја воспевате мојата тага. Ги имам буквите Кирилови што бисерни низи ткаат со сребрен разбој навезени. Ја имам родината што воздишки краси со виножитни бои, та од воздишките во пролетни цвеќа животот го запишав, да го соберат пчелите во пролет, во саќе да го сокријат, од него нектар да пијат. Нека е читивка мелодија на животот брановите што ја испишаа. Автор Наталија Номовска. Згаса огништето настав кукен прав, остана сведок не само спомен драг. Згаса огниште мое, во него згасна радост, нема песна ни смеја, остана жал за младост. Згасна огниште мое, во него згасна радост, нема песна ни смеја, остана жал за младост. Горе од небо сино, во дворо слезете вие, без вас се пустош, ветрот во прозорец бие. Згаса огниште мое, во него згасна радост, нема песна ни смеја, остана жал за младост. Згаса огниште мое, во него згасна радост, нема песна ни смеја, остана жал за младост.
плактене, легнал брз надгробен камен и плаче ко дете мало, холне од треба прамен. Згасна огниште мое, во него згасна радост, нема песна ни смеја, остана жал за младост. Згасна огниште мое, во него згасна радост, нема песна ни смеја, остана жал за младост, остана жал за младост. Четири жални вести. На 90 годишна возраст почина Петар Атовски од село Теарци, познат Петар Чевларот. Останаа да жалат сопругата Крстана, синот Бори и ќерката Благица со своите фамилии. Во Флорида на 90 годишна возраст почина Стајка Вангов. На нашите фамилиарни пријатели Миленко, Мајк и Џули Савич им изразуваме сочувство за загубата на својата тетка. Во Норфилд, Мичиган, на 77 годишна возраст почина Гаврил Джери Ферманис, родом од Горна Клештеница, Егејска Македонија. Во Дирбон Хајц, на 89 годишна возраст почина Силвија Славка Мисос Паспаловска од село Лубојно. Бог да ги прости Перо Чевларот, Сајка Вангов, Джери Ферманис и Славка Паспаловска. Со ова нашата радиопрограма за денес ја завршуваме, но не значи и крај. Слушајте не 247, а секоја недела со нова програма. За повеќе информации, јавете се кај нашиот уредник Бошко Рајчовски Пелистерски на телефонскиот број 810 335 5552. Бошко, ајде сите заедно да се фатиме на орото македонско? На тешкото колешке.